Во студиото на Здраво Македонија, по 9 часот се дружиме со Ана Марија Ќоќоровска, специјализант по орална хирургија, Крсто Златков, маркетинг консултант и Јадранка Опучки, фитнес тренер. Останете со нас до 11 часот. Еве сме назад во студиото после утринските вести, почитувани гледачи. Добро утро уште еднаш од мене. Секако ќе се поздравиме и со гостите кои што ете веќе ги видовте во Форшпанот. Направивме една одлична комбинација на млад тим на луѓе, затоа што и днината е на младите и навистина ќе имаме одличен разговор во продолжение и ќе се фокусираме малку повеќе на оние теми кои што се нели од општествено значење, сите различни за да размешаме малку. Со мене ќе биде и Бисера ова утро, мојата драга колешка Бисера. Добро утро еве вака за тебе, затоа што не сме се виделе. Ние сега се видовме пред 5 минути со тебе, меѓутоа се надам дека ти ќе се согласиш. Тимот ни е навистина одличен. Да. Различни теми ќе имаме и да видиме што ќе се случи до крајот на емисијата. Каква поука ќе извлечеме од сето она кој што ќе го разговараме во продолжение. Имаме една гостинка која што ни е за прв пат во емисијата, па ете затоа би сакала да почнам од неа, секогаш почнувам од оваа страна, меѓутоа би сакала да ја дадам предност на дамата со која што многу долго сме соработувале, меѓутоа е прв пат овде во студиото, знам дека има мала трема, ама тоа ќе се разбие. Тоа е Јадранка Обочки, фитнес тренер. Јадранка, добро утро за тебе и драго ми е што си кај нас во студиото. 5 минути ти давам да те држи тремата, после ќе ти пројде. Добро, ви благодарам на поканата. Како си? Одлично. Да. Добро. Сега имам уште една дама, еве сега ќе се вратам на мојата страна, која што не е прв пат овде во студиото и баш сум возбудена за разговорот кој што следува, затоа што некако ќе зборуваме малку повеќе и за убавина и за внатрешна и за надворешна, меѓутоа секогаш кога имаме жени мора да зборуваме малку за убавина, затоа што представува всушност убавината, затоа што нели секој си има некоја своја различна дефиниција за тоа. А тоа е Ана Марија Ќоќоровска, ја подпишавме како специјализант по орална хирургија. Ана Марија или Ана Марија, се извинувам, морам да прашам. Па се едно. Како ќе ми дојде? И Ана и Марија, и Ана Марија. Добро, добре дојде во Здраво Македонија по втор пат, трет пат? Така, втор пат. Втор пат. Ви благодарам на поканата. Како си ти? Добра сум, моментално најново е дека сум специјализант на орална хирургија. Тоа ете, затоа така потпишавме, ќе зборуваме за тоа. Знам дека имавме интересни разговори минатиот пат кога беше, меѓутоа доста време пројде па да видиме кои се некои трендови во оној свет, во оној твој свет, каде што ти твориш и работиш. И имаме еден единствен маж овде во студиото, па мора да разбиеме малку. Тоа е Крсто Златков, кој што исто така не е прв пат овде во Здраво Македонија, маркетинг консултант, човек чии што советите мене лично секогаш ми се интересни да ги слушнам, дали ќе ги применам тоа индивидуално, меѓутоа да ги слушнам затоа што навистина доста се разбира од она кое што сега е нешто кое што луѓето го викаат, нешто кое што го движи светот, а тоа е маркетингот. Некако и многу и професиите почнаа да се менуваат, нови професии почнаа да доаѓаат, некако многу поотворени станавме во една гранка која што можеби порано не беше толку многу развиена, меѓутоа не можеме да избегаме од трендовите од технологијата, па ќе зборуваме и за тоа. Крсто, добре дојде во Здраво Македонија. Добро ве, најдов. Благодарам уште еднаш за поканата. Како си ти, кажи ми, не сме се видели со тебе одамна. одамна. Па во друштво одлично, супер сум. Да. Има новитети, постојано се менува пазарот, се менуваат имаме и очекувања големи, нели, за што ќе следи следните години, како и сите предпоставувам ангажирано, но најважно што сите сме здрави и живи. Да, така е. Крсто, јас морам извини, вака сега морам со тебе да почнам затоа што некако и последен те најавив, меѓутоа и ми се совпаѓа овдека прашањето, нели некако сите тука сме млада екипа и нели зборуваме за тоа дека сите сме изложени на социјалните мрежи. Сега ти од твојата гледна точка може ли да ми кажеш, затоа што нели имаме поделени мислења, добро, има и лоши и добри страни, еве да нели да не навлегуваме во тоа колку ние сме експонирани на социјалните мрежи, меѓутоа сите и професиите си ги експонираме со оглед на тоа што нели ќе ни донесат нови клиенти, ете ќе се кажат и другите гостинки нели во својата бранша и ние во нашата бранша што велиме, нови клиенти, нова заработка, нели тоа значи exposure, како да го преведам на македонски? Изложеност. Повеќе изложеност, нели колку тоа ќе се зголеми во годините кои што следуваат, затоа што нели кажав и во најавата, ова маркетинг е нешто кое што ние сме го знаеле од порано, меѓутоа сега и како се развива и тоа многу брзо се развива. Нели слушаме демек нели многу професии ќе ги снема, сега ќе зборуваме за вештачка интелигенција нели во емисијата, меѓутоа
колку тоа всушност ни служи, не да зборуваме за тоа колку не ни служи, да не ја зборуваме лошата страна, колку може да ни донесе нашата изложеност еве на социјалните медиуми, на било кој. Како ги користиме технологиите? Тоа е клучното, нели, прашање. Дали јас постојано скролам и како го поминувам времето на нив или пак се едуцирам преку истите, затоа што сепак станува збор за медиум. Од 2000-те години имаме нови медиуми, со тие нови медиуми имаме пораст или развој на нови социјални медиуми кои што станаа тренд, а прогнозата е дека во иднина, а и сега се развива во моментов, социјален медиум само за AI асистенти, односно ботови кои што меѓусебно ќе комуницираат. И ние само ќе можеме да гледаме, значи што се случува. Нема да можеме да интеракција ние да правиме, значи тоа е медиум само за дигитални асистенти. Со оглед на тоа дека секој од нас веќе во својот джеп има свој личен асистент, дали е преку ChatGPT или некој друг, веќе во иднина ќе биде комуникацијата и меѓу нив. Ќе се воспостави. Меѓу бот. А ние меѓу бот и бот, да. И сега како ние ќе искористиме, тоа е буквално индивидуално кај секој од нас. Некој сака да биде повеќе изложен, некој сака едноставно само да снима, да гледа што се случува или да се информира пред се. Еве вие како медиум, покрај тоа што користиме традиционален медиум, во моментот сме на телевизија, но и вие како медиум ги користите новите медиуми, да има се повеќе присутни сте и на YouTube, се повеќе присутни сте. Јас често пати најмногу информации добивам и од социјалните мрежи за вас. Ќе видам кратки објава, видеа, рилови или така натаму за тоа што се случило за одредена емисија, ми привлекува внимание, па одам понатаму да го догледам тоа. Со еден збор ние денеска да живееме во еден инстант свет свет каде што сакаме инстант да добиеме информација, веќе не ни читаме толку, сакаме текстот да го ставиме, да ни го сумира технологија и да ни даде што поизжвакано, да ни каже еве сега ако ние саат време збориме, најдобро е некој ако не гледа, дај ми во една реченица што правеа муавет, нели? Да. Клучните детали од емисијата. Да. Така да повторно ќе кажам како ние го користиме тоа. Дали е добро или не зависи индивидуално од нас. Во случајот ако е јалатка за комуникација твоја, и ако ја користиме за стекнување на клиенти или мрежа, или еве LinkedIn, тогаш ќе ни донесе бенефит. Така. Ако го користиме само колку времето да ни помине, тогаш бенефитот не знам дали би го да скроламе онака и гледаш саат прошол 2 сати и сме изгубиле време. Ќе се задржам уште еднаш, па ќе се префрлам и на гостинките, нешто прочитав кој што многу ме замисли, еве за ChatGPT, затоа што нели ChatGPT сам многу се дебатира, дали треба се користи, дали не треба да се користи, и прочитав некаде, сега ова малку можеби ќе звучи така подраматично, вели ChatGPT во иднина ќе го направи паметниот уште попаметен, а глупавиот уште поглупав. Навистина тоа го прочитав и вака кога ќе се размислиш, и сега ова ти што го кажа, зависи како го користиме, мислам дека држи многу вода, затоа што и ChatGPT, јас денеска не знам некој што не користи ChatGPT и некој што барем еве нема мислење за ChatGPT или викациите ова нема шанси, таму со технологија, тоа не, и некој кој што се премногу као да, ChatGPT ми го олеснува животот. Каков е твојот став за тоа? Еве јас работам секојдневно и со компании, со тимови и гледам како се применуваат технологиите внатре во компаниите. Кога конкретно станува збор за ChatGPT, еве и за маркетинг областа, ако го користи едно, второ, трето, пето лице, ќе даде различни резултати зависно од пристапот како повторно го имаме, нели? Да, и како ни комуницираме. Сега брзо имав една симулација со еден студент каде што дадов некои вежби да направи и викам дај ми да ги видам резултатите и дај да видам како комуницираш, нели? И тука одма се гледа пристапот на човекот. Ако вие не доволно добро пристапите, ќе добиете исто така можеби поповршен резултат или општо, затоа што е многу важен контекстот. Многу е важно и да сватите како размислува технологијата и како да ја користите. И сега тука повторно доаѓаме до оние лични вештини или лични вештини кои што ние ги имаме секој од нас. И ако едно лице е креативен сам по себе, многу лесно може да се адаптира, сега го земам креативност како една карактеристика, нели? Многу лесно може да се адаптира во различни средини и различни технологии. На крајот од денот ние сме истите. Јас сум истиот од пред 10, 15, 20 години, сега се адаптирам на овие технологии и ги користам повторно. Но гледам дека перформансот кај луѓето е повторно сличен и лист, независно дека сега имаме алатка, затоа што
пак кој стои човек позади, нели исто. А јас ако сум доктор, мојот пристапот, дали јас ќе користам робот во моментот за да направам некој зафат или ќе користам претходно традиционален метод, пристапот е мој. Нели на човекот. да, на крајот личен, резултатот е сличен, односно резултатот е повторно зависи од самиот човек кој што го имам. Така да повеќе би кажал што младите се да се фокусираме како они да го користат, затоа што денеска вие многу лесно може да злоупотребите технологијата и на крајот само да добиете нели брзо колку да го решам проблемот, но многу е поважно да сватиш оке ќе го решам проблемот, но ајде да научам како тој проблем е решен. Нели? Да се навратам да допрашам и така натаму, значи тоа е многу поважно на тој начин да ги едуцираме барем помладата генерација да размислуваат, затоа што сега брзо прочитав колку е релевантен податокот, не доистражив, искрен да бидам, но очекувањата е она што зборевме и минатиот пат за Gen Z, имавме и Gen Z тука, дека ги премногу ги ставаме очекувањата нели на таа генерација, се случува да сега еве излегуваат нели теории дека таа можеби да биде и моментално првата генерација што е послаба од претходните, од миленијалс или пак од претходните. Пошто природно секоја генерација е подобра од претходната, нели? Дали ради тој момент на премногу комфорт и премногу информации пласирани кои што можеш да ги добиеш за брзо време. Не знам, и ова е пак колку е се релевантно, не знам, ние не можеме да генерализираме. Има индивидуално ако гледам, има луѓе ќе видите вие на 20 и нешто години фантастичен денески во резултати во се. Јас средношколци сум среќавал фантастични во тоа што го прават, а се средношколци не ми се верува дури дека нели дека има толку години. Дека толку години, а работат се прогресивни, се проактивни. Многу лично е каде сме обкружени, како растеме, во што сме имале допир, како информација. Значи човечкиот фактор не може туку така да се изгуби. Не може. Дефинитивно не може. Треба да се адаптираме само. Денески ми познати се resilient skills или како вештини ќе ги преведеме на отпор или на да знаеме да се адаптираме во средини кога се случува нешто, да не паничиме, нели? И да можеме лесно да ги прифатиме истите. Така да Добро. Еве да прашаме и дамите колку користат ChatGPT во можеби за лични цели, можеби за професионални цели, Ана Марија? Најмногу за лични цели. Така? Да. И ти како За професионални цели не му верувам. Да? За лични да. Добро, што е последното прашање што му го постави на ChatGPT, знаеш? Нешто побрзо на со емисијата. Која емисија со наша? Што го прашаме, многу ми интересува. Дали добро ќе поминеш на емисијата? Некои совети да ми даде. Затоа што јас го користам на тој начин, ама во контекст на нумерологија и астрологија. Опа! Да. Чекај баш да видам што е мене последното Ајде нешто. напиши на ChatGPT како ќе ни помине денешната емисија. Не, ајде да видам ти што го праша последно ChatGPT, еве би сакала и Јадранка да ја прашам дали користи ChatGPT и што го праша последно. Во историја. Користам, да, исто и јас го прашав во поглед на емисијата да прашам консултација. Редовно користам ChatGPT, меѓутоа не го користам, да речеме, повеќе за лични цели, отколку за креирање контент, да кажеме, затоа што, како што кажа, се е индивидуално, се е личен пристап, така да сум пробала да ми креира, да речеме, Reels, ама не е тоа. Тоа што јас ќе го напишам е подобро. И на крај пак го правам моето. Јас сум го прашала за сон, бе сум му кажала што сум сонувала да ми го протолкува сонот. Јас за граматички корекции. Не сум била сигурна за нешто и сум го прашала. Сега имавме вирален тренд, нели сите објавија тоа што цела година или општо тоа што најчесто го комуницираме, ама во професионален нели контекст да ти направи карикатура си. Да, и сите си ги постиравме сликите, Сликата сите бевме направив и тоа. презадоволни од тоа како преубаво изгледаме според ChatGPT. Ана Марија кажа дека за професионални цели го користиш, сепак е нели алатка која што според мене, јас не можам да кажам ништо лошо, да не се лажеме и професионално и приватно. Некој кој ќе ми каже за ChatGPT, вака ми се врти некој лошо кој ќе каже. Јас сум многу вака поборник за ChatGPT, за правата на ChatGPT. И за сите можни технологии, социјални мрежи. Тоа е сепак индивидуално. Би сакала Ана Марија да ја прашам во вашата професија, барем она кога зборуваме еве за надворешната убавина, еве да збориме, она кое што гледам јас
дека е нешто тренд кој што се менува од годините наназад, кај што сите изгледавме едно те исто некако пластично, да кажам, не знам, еве коригираме, сега се борам тука со зборови затоа што не ми се многу јасни нели термините во вашата професија. Некако гледам дека жените посебно, а и мажите, ама и веќе се обрнеме на жените, сакаат да изгледаат помладо, да, меѓутоа многу природно. И тоа да не се позна, еве, многу жени кажат, абе, кидам да се боцнам, ама тоа нема да се познава. Тоа ќе биде многу природно и навистина ние веќе не можеме да познаеме дали некоја правила корекција, затоа што многу природно изгледа и цело време прашаш што крема користиш, нели? Дали си правила нешто? Да, дали освежено? Како се менуваат работите од година во година? Така. Затоа што едно време навистина сите изгледа копи-пейст. Така е. Верувам дека иднината во естетската медицина не е во претерување, туку е веќе во регенерација на самата кожа. Всушност, во биостимулација на кожата да ги продуцира оние основни состојки, колаген, хиалурон и еластин, за таа да изгледа здраво и свежо. Затоа имаме, нели сега, да кажам, светски познати трендови на третмани, кои што ги применуваме во ординациите, за да ја вратиме природната состојба на кожата. Кожата, така е. Да, можам да ги спомнам некои од третманите кои што моментално се најактуелни. Може слободно. Тоа се полинуклеотидите. Всушност тие ја регенерираат клетката во основа и предизвикуваат стимулација на колаген. Потоа тука се екзозомите. Екзозомите ни се клеточни преносители, пренесуваат информација од клетка до клетка, со еден збор кажано и кажуваат на кожата време е за регенерација. Да, исто така и вршат и ткивно репарирање. Потоа биоревитализацијата, која што е многу, мислам, одамна кај нас застапена, но веќе се повеќе ја бараат пациентите. Тоа представува длабинска хидратација на кожата со хиалуронски препарат, збогатен со аминокиселини и полинуклеотиди, кои што ни се важни за да таа стане сјајна и хидрирана и свежа. Всушност тоа е една природна регенерација на кожата. И микронидлингот, морам да го споменам, кој што представува механичка травма со иглички. И на тој начин, телото стимулира колаген. Тој може да биде збогатен или со екзозоми, со хиалуронска киселина, со колаген, со PRP, плазмата, нели што ја земаме од нашата крв, или позната како вампирски третман. Да. А кажи ми зошто, например, чекај се, јас дека расав, тоа се правеше со крема, имаше 2 креми, имавме и ставаш, зависи како се расположено, еден се мачкаш со другата, ако ти е мрсна кожата, па другиот не со другата. Она што збориме, нели, ново време, нови трендови и секако и ние треба да се едуцираме, меѓутоа дали можеме да го имаме ние тој ефект од кремите или треба да се боцкаме? Не можам да кажам дека треба да се боцкаме, меѓутоа треба да внимаваме на кои фактори може да ни придонесат за ние да остариме предвремено. Значи треба најпрво да видиме таа причинско-послединска врска на тоа ние како старееме. Има многу нели фактори кои што веќе ни се познати, начинот на исхрана, начинот на живот, генетските фактори, предиспозирачки фактори. Меѓутоа треба да водиме и грижа, пошто еден вид ако кожата ни е здрава, тоа влијае на целокупното здравје. А нешто што би сакала да споменам и што е многу актуелно во денешно време е тоа дека повеќето од нас, да речам, не знаат дека најпрво стареат коските и некако орални хирурзи, нели во денешно време, мора многу да му потенцираме на пациентите колку е важно за чувувањето на забите, затоа што со екстракцијата на забите ние губиме коскено ткиво и веднаш се појавуваат тие екстраорални промени како што се појавена назолабијални брчки, длабнати усни, длабната долна третина на лицето, опуштен тонус на кожата и всушност Чекај да видам забите мои. Да. Значи мораме прво да си ги зачуваме забите затоа што коската е првото ткиво кое што стари и со нејзина загуба се јавуваат тие сите последици што ние ги гледаме екстраорално, односно надворешно. Така, значи прво забите да си ги чуваме, потоа потоа да знаеме уствари која е причината за која што ние предвремено старееме. Нормално ние сите ќе остариме. Така меѓутоа целата поента на естетската медицина е тоа да се намали и да се регенерира и затоа таа е една најразвиена брзо растечка гранка која што ни ги дава овие процедури и се стреми кон тоа природна биостимулација на кожата и мило ми е што веќе тој тренд на големи усни, големи ягодици е минат. Фала Богу, да. Значи, да ја скратиме приказната, луѓе, конзумирајте повеќе калциум, така? Колаген. Да, и чувајте си ги забите, да, затоа што се многу важни. Така. А мене секогаш ме интересирало
возраста, кога треба да се почне со тие медицински третмани, но исто така и брчките. Дали кога ќе излезат одредени брчки, кои што најчесто на челото ги имаме околу очите, на устните, дали тогаш што одиме на тие медицински третмани или претходно за да не добиеме брчки? Сето тоа е индивидуално, возраст не можам да кажам, но ние најчесто како доктори велиме почнуваме со третман тогаш кога ги гледаме брчките во мирување. Ако брчките, нормално при експресија сите имаме брчки, но доколку брчките се силно изразени во мирување, можеби е време да се започне со тие превентивни третмани, затоа што после нивното лекување е многу потешко, посложено, потребни се повеќе процедури, повеќе пари, и затоа треба да почнеме навремено за да имаме на крајот и подобри резултати. Така. Колкава е трајноста на тие медицински третмани, односно има ли рок на употреба, како велиме? Добро е што добро е што сите овие третмани се ресорптивни, односно телото си ги троши, ги препознава како своји, не се задржуваат во телото за разлика од тие претходно што беа трајни. И тоа е добро затоа што не очекуваме последици на долгоречен период. Негативни последици. Така. Јадранка, што мислиш ти на оваа тема? Искрено ме замисли и мене како Јелена за забите, прва точка. Искрено немам користено до сега ништо. Сум размислувала за ботокс, ама ќе се консултирам со докторката после. Јадранка, да, консултација обавезно. Сите, ќе не почека докторката. Ти Бисерче, и ти ли си за консултација? Да, за консултација. Павле прво ме праша, да. Јас прво ти прашам. Ама секогаш кога имаме некој вака кој ќе дојде нешто за естетска медицина, ама тоа е прво прашање. Ај види мене што ми треба се. Професионално око да те цирне, пошто сега си веќе тука па да ти искористиме. Ама кога зборуваме нели за надворешна убавина, она кое што и јас сум го почувствувала и е факт, дека убавината викаат и од внатре доаѓа, нели како се чувствуваш, како се грижиш за сопственото тело, исхраната, гените кои што ги кажа Ана Марија, мислам тоа е огромни, многу фактори играат улога, меѓутоа еве Ана Марија, извини Јадранка, би сакала од твоја перспектива да ни кажеш со оглед на тоа што работиш со жени веќе долги години, им ги гледаш трансформациите, нели таа радост, таа среќа која нели ќе се погледнеме во огледало, па ќе го видиме баш тоа што сакаме да го видиме. Мислам тоа нема цена, да се разбереме, тогаш не гледаш ти физички како изгледа, мислам тоа е лицето како ти изгледа, туку како се чувствуваш. Кажи ми во твојот свет, сега ако зборуваме за нели естетска медицина, дај да зборуваме за она кое што секојдневно го правиме, како се храниме. Што се храниме? Многу во последно време многу зборува за junk food или посебно зимно време, тоа е дај нешто брзо, нешто се касне, нешто спржено, нешто нешто побрзо. Спржено не е толку брзо, ама зависно од џелбите. Или па идеме да си купиме, нели, и фаст фуд. Тоа го зборам затоа што е ви одлично искуство, не знам ви Бисерче може да каже, зимно време некако се сме мразеливи, од дома не ми се излегува, ладно ми е, нешто се јаде и после кога ќе се погледаш во огледало, ништо не е како што треба да биде, после потешко, после треба да одам во теретана, да одам да трчам, протеин, колаген, не знам што, не знам каде. Кажи ми, должи на празниците, Јела? Знаеш зимскиот период? Мене празниците до март ми траат, значи не се должи на празниците, у главата е. На салати се должи тоа на сарми, кифлички, така. Не, мислам дека е во главата, ете би сакала Јадранка. Да, се согласувам дека е во главата. Точно дека и празниците имаат улога во преадувањето, луѓето тогаш најчесто знаат да се дадат добар изговор, па сега се празници, малку се опуштам, што реално на секого му се случува да се опушти, па и на мене, никој не е робот, ама треба да има контрола. Што значи таа контрола? Ако видиш дека веќе доаѓа момент се прејадуваш, јадеш повеќе од нормално, треба да има свесност. Каде тоа ме носи на долг рок? Затоа што, еве, например, во поглед на убавината, се почнува од исхраната. Значи, иста личност, значи иста генерација, да речеме две личности од 35 години, едната може да изгледа 10 години постара, едната 10 години помлада. А се тоа се должи на начинот на исхрана, значи здрави навики, спортување, па дури има и луѓе кои што не спортуваат активно, да кажеме, ама пешачат многу. Се тоа има влијание. Значи, од клучно значење според мене за било што во животот е исхраната. Јадранка, дај кажи чаре за целулит. Чаре за целулит. Што јадеме толку па тој целулит доаѓа? Како да се тргне? Има ли тоа нешто, машина ли, храна ли, некако да го тргне тоа? Машина не го решава, тоа не го решава, така зашто џабе се фрламе пари. Многу клиентки имам кои што кои ќе ги прашам што имаш до сега пробано за намалување килограми, па на третмани вакви такви не носи тоа резултат. Значи без балансирана исхрана, редуцирана исхрана, без пржено,
Значи пред женото ти е прв непријател за појава на целулит. Многу вода, помалку кафе. Ајде да немам. Епа. Све што не треба правам, сега имам грижа на совесот. Кај те викнав? Се шегувам, продолжи слободно, ми треба малце така реалити чек. Пиење многу вода, значи тоа е многу битно. На 25 кг телесна тежина иде 1 литар вода. И тука многу е битно и кафето. Не би го фаќај кафето, те молам, немој. Има луѓе кои што пијат, да речеме, 3-4 кафиња и литар и пол до 2 литри вода. Значи тоа е автоматски на минус. Или е во минус или е на нула. Едно кафе на ден и минимално 2,5 литри вода. И тренинг секако. Не мора да е тежински тренинг, ама минимално пешачење, брзо одење, теретана секогаш препорачувам, затоа што дава најдобра форма, реално најбрз раст на мускули. Мускулот троши сам по себе многу повеќе калории отколку било што друго. А во однос на супер храната, мене вода да се напијам вода. Па пиеш вода, јадеш здрава храна, јас сум барем сведок на тоа. Вежбаш. Ама ти, значи, ти нешто не грешиш. мене дома, ти не гледаш Гричките, 100%. Да ти затворени врати, на моја. Сигурно. Еве за супер го храната ќе ја споменаме, постои ли супер храна за замена на грицки, супер храна замена на благо. Нели велат супер храна. Постојат здрави варијанти. Значи, сега конкретно не знам на што мислиш кога кажуваш супер храна, не ми е познато како термин. Не знам, јас сама често нутриционистите ја спомнуваат супер храната, кој што има многу витамини, многу минерали, многу Може нутритивно богата храна, значи да не се прости калории, туку да се здрави калории. Да речеме помфрит и интегрален ориз нема исти нутритивни вредности. Компирот како еве сега да речеме што јас препорачувам најчесто како ако добиеш стрв, да речеме да јадеш нешто благо, нека биде тоа здрава варијанта, да речеме да не биде палачинка, туку да биде оризова галета со една лажичка мед, одозгора малце смрзнато овошје. Може да биде протеински пудинг, ете имаш различен избор на вкусови. Овошен, чоколаден, исто може да се стави, јас преферирам, значи чоколаден пудинг, одозгора ставам една лажица вишни смрзнати, пола лажичка мед и превкусно е. Значи тоа е на пример во момент кога ќе дојде напад на глад, со што можеш да го замениш, посебно ако е стрв за благо. Добра, знаеш, може да се јаде и паста, апсолутно да. Може, само многу е битна количината. Тука е многу битна количината и начинот на подготовка. Да речеме, многу скриени калории има во сос. Значи, многу е битно на кој начин се приготвува. Еве, да речеме, јас на програма имам паста со болонјеза сос, кој што е дозволен. И клиентките кои ќе им покажам слика ми викаат, па ова може ли? Супер. Ама може ако е приготвено на прав начин. Нема пражено. Значи, кај мене пропражување, запрашка, тоа не постои. А е превкусна храна. Значи, за се постои соодветна замена. Треба тебе почесто да те викаме за тоа што, знаеш, вака друго е некој во живо кој ќе ти ги каже овие работи и си викаш чекај малце, јас ова се погрешно правам, дај некој нека ме оправи во животот. Така да може секоја недела да доаѓаш на емисија. Би сакала да го прашам еве Крсто, затоа што нели тука сме сега се веќе, меѓу тебе има жени со кариери, веќе ние си ги имаме нашите кариери, меѓутоа јас би сакала дали има некоја дефиниција на тоа што е кариера, затоа што дали, например, еве јас и Бисера, сега сме новинари, водители, тоа е нашата кариера и ние некако тоа си го мислиме за цел живот ќе остане, а што не е така, нели може да се смени. Сигурно и Бисера има други таленти, јас имам други таленти, што може да ни бидат и некоја друга кариера, да кажеме. Дали човек може да има неколку кариери или тоа се професии или таленти во животот? Тука да направиме некоја разлика помеѓу тоа што е кариера и како човек ја одлучува својата кариера. Вака ќе кариера е што правам и кариера е поврзана со некаков пат и прогрес, ако зборуваме во контекст на некоја професија. Но имаме личен развој и имаме кариерен развој. Можеби тука треба да направиме прво нека основна дефиниција, да? Што сум јас и што правам. И сега често пати ние се подпираме на тоа што сум јас и многу даваме фокус поголем на тоа што нешто сум јас што правам, а не што сум јас. Поголемиот фокус, затоа што тука се работи за различен сет на едното е вештини, знаење, ви имате вештини за говорење јавно, за нели во рамки на својата професија и така натаму, тоа го така е. Меѓутоа, што е Јелена?
Тоа е друго прашање. Колку време има? За ти разговори. И тука едно со друго има голема поврзаност. Зошто? Затоа што тоа што е Јелена може да влие на тоа што прави и што ќе прави понатаму. А треба ли да се Зошто? поврзани блиски тие работи или може бидат различни? Да, вака, ние ако останеме само во втората фаза, во тоа што правам, може да правите вие нешто 10 години, 20 години, истото да го правите секоја година. Тогаш дали станува збор за кариера или кариерен раст и кариера. Значи јас можам 20 години да го правам нешто, но секоја година да ми е иста. Така. Сега, ако јас работам на себе, паралелно, и На тоа својот работење на личен себе, на развој. својот личен развој, преку личниот развој, јас можам да влијам, односно да променам одредени перцепции, сваќања, убедувања и така Во натаму. кариерата. Во кариерата. Зошто е ова важно? Затоа што личниот развој исклучиво се поврзува со одредени, прво, влечеме ние, имаме одредени влијанија, како наследни особини, карактеристики од родители, обкружување и така натаму, и сето тоа влие на нашите емоции, перцепции, ставови во животот и градиме слика за себе и за светот околу себе. И сега ние проектираме, секој од нас тука има некоја своја визија за тоа како нели изгледаат работите. И во таа визија се обидува нешто да направи. Но дали таа слика е правилната слика, често пати јас се среќам со луѓе кои што едноставно се збунети или пак сликата за себе не им е доволно јасно. Тогаш станува збор дека треба да се работи на личниот развој, не на кариерниот. Ако имаме незадоволство, тогаш се работи за кариерен развој. Значи, ако имаме некоја, сакаме промена едноставно некоја. Чувствуваме дека имаме потреба од промена. Ако имаме и двете, значи и сме збунети, и имаме незадоволство, тоа што треба да се работи на двете. И на личен и на кариерен развој. Што мислиш во Македонија кај нас повеќе луѓето во твое искуство на што треба повеќе да работат, личен или кариерен? Индивидуално е. Јас имам група се мојот да речем оној примерок кој што јас го имам од минатата година, ајде примерок ќе наречем статистички, затоа што треба да се базира на некои факти. Јас ако сум разговарал со 20-50 луѓе, не можам генерално да заклучам за слика, сите, така за е. слика. Но можам да кажам дека човек значи и на 40 години има потреба од личен развој и може да се случи нели да едноставно не знае каде да продолжи понатаму во животот. А има луѓе кои што исклучиво им треба кариерен развој, така да не зависи, можам тоа да го дефинитивно го потврдам, нели дека не зависи од возраста. Значи тука нема граница. Ние да се наоѓаме во текот на животот на некои кариерни раскрсници, јас ги велам. Доаѓаме до тоа дали во кој правец да продолжам, затоа што пак ќе кажеме ако се занимаваме со кариера, тоа мора да има динамика. Ако има динамика, често пати има и ризици. И сега дали сме ние подготвени да ги прифатиме тие и така натаму. Затоа има некои луѓе едноставно не сакаат да го дадат тој пат. Ако не сакаат да го дадат тој пат, не велиме дали е добро или не е добро, ама ако сакаме да менуваме, тогаш треба да го одиме. За да го одиме, често пати имаме препрека некоја која што може да биде психолошка, тогаш повторно е личниот развој. Така да тоа се тие две основни кои треба ние да ги препознаеме, за да знаеме што да преземеме и што да направиме понатаму. Така. За време на рекламите ние ќе се поразговараме да видиме на кој поле треба да поработиме, дали на личното или на кариерното тука, а вие останете заедно со нас, се враќаме за кратко.